Што највеќе сакаш кај Димитар? Неговото свирење на виолина и неговото пеење. Лошо е до толку, брат? Не, многу. Многу е добро. Многу е добро. Па све сакам кај Димитар. Така се заљуби у мене. Најмногу сакам тоа што премногу размислува за одредени работи за да дојде до заклучок. Сакам што е праведна, сакам што е најдобра мајка, грижлива сопруга. Што најмногу не сакате едниот кај другиот? Ова е многу тешко прашање. Ја може да одговорам. Ајде. Тоа што многу размислува за одредена работа. Е, сега ова го видете, ова е политички некоректно, господине, ова го кажувате во добра особина, ова го кажувате во лоша особина. Ве молам, заземете став и страна. Ова е добро или лошо? Па добро е кога не е лошо. Отприлика. Mic drop. Единствена работа што ме нервирала кај Димитар порано, пошто сега моментално не го прави ни тоа, е што гласно збори на телефон кога сме у кола и јас сум до него и ме боли уши, ама тоа е во минатото, сега веќе не постои. Сега веќе немам телефон. Димитар, Кирил и Сара, Return Time, се гледаме наредна епизода. Чао. Е, фала ти на покана. Чао.